Во дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате. Поголема употреба на пелети би придонесло за намалување на загадувањето на животната околина. Дали и колку окригени го прифаќаат овој начин на грејење? Јавното предпријатие Македонски шуми е подготвено за грејната сезона. До самиот почеток на грејната сезона, оттаму испорачале околу 90% од вкупните количини по договор. Министерството за здравство набава во вакцини од листа на одобрени производители на вакцини од Светската здравствена организација. Медот не треба да се купува како лек, туку првенствено како храна, препорачуваат пчеларите. Без судска наредба, истражителот, специјалното јавно обвинителство и приватен детектив од Берово незаконски снимале приватни објекти. ВМРО-ДПМНЕ одржа средба со коалиционите партнери. Од СДСМ велат имаме план за чист воздух. На сајмот на книгата во Белград ќе биде промовирана и стихозбирката Јазичен триптихон од охридскиот поет Славе Ѓорго Димовски. Вообичаено започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Грејењето со пелети станува попрактично и поекономично. Имунизацијата кај најмладите се врши со проверени и безбедни вакцини. Црковни камбани за ослободувањето на првиот христијански град во Ирак. Ова беа само дел од најавите за настаните кои што ги обработувавме. Останете со нас, првиот дневник на регионалната телевизија од во 16 часот и 30 минути. Добар ден, партнерник на регионалната телевизија О2. Поголемата употреба на пелети би придонесло за намалување на загадувањето на животната околина. Грејењето со пелети е тренд кој постепено ја зафаќа и нашата држава. Тие се обновлив извор на енергија, бидејќи се дрвена пилевина, имаат ниска цена, лесни се за употреба, даваат повеќе топлина, еколошки се и продонесуваат за заштита на животната средина. Грејењето со пелети е тренд кој постепено ја зафаќа и нашата држава. Грејењето со пелети е воедно и попрактично, поеколошко и полесно за употреба во споредба со грејењето на дрва, а поекономично во споредба со грејењето на струја. Токму по тој повод ги запрашавме охријани на што се греат и колку се запознаени со грејењето на пелети. Комшите се греат на пелети, али јас неам искусено да знам точно што е, како е. Иначе гледам помалу чади то димот и тоа. Предност ќе има тие палетите само да ги намалат да коштат по ефтино него дрвата. И тогаш народот самиот ќе се префрли на тоа. Тоа е лесна работа, тури вречето и се му седи. Че палетите се интересни, не прават мислам некои загадување и така натака. Се пуштат многу лесно, се работи машината, се работи. 15 минути, 15 исклучија, после пак запалија, значи ептен е многу благодат да си со пелетите. Пелетот е всушност јадрото на дрвото. Постапката за добивање оди преку одвојување на кората и коренјата, а самото јадро се сецка и се претвара во пилевина, која има висока моќност. Пелетот е пакован производ во вреќа, што го прави и попрактичен за употреба. Според производителите, побарувачката за пелети е зголемена, но колку би потрошило едно семејство во просек за еден месец, доколку се грее на пелети. Па, например, просечно за 50 на метри квадратни, некаде околу 21.000 е на годишно ниво трошокот за грејење со топлинска енергија, што е далеку поевтино во споредба со грејење од останати извори на енергија. Тука пред се, значи, би направил споредба со електричната енергија, која што е далеку понеповолна, далеку поскапа. Инвестицијата е и двојно поевтина од грејењето на нафта, а воедно и согорувањето на пелети остава помалку пепел од дрвата. Доколку би ја вложиле оваа инвестиција, би ви се вратила во првите 4 до 5 години.
Јавното предпријатие Македонски шуми е подготвено за грејната сезона. До самиот почеток на грејната сезона, која што започнува на 15 октомври, имавме испорачено околу 90% од вкупните количини по договор што го имавме со граѓаните. До денеска сме завршиле 95% од обврските, што значи дека во најголема мера граѓаните се снабдени со огревно дрво, истакна Караджовски. Според Државниот завод за статистика, годишно во Македонија се трошат од 800 до 900 илјади метри кубни огревно дрво. Официјални податоци на Заводот за статистика, значи огревно дрво се троши од 800 до 900 000 метри кубни дрво, огревно, на ниво на Република Македонија. Тоа е вкупната бројка према сите оние граѓани или семејства кои што се греат на огревно дрво. Најголем процент изразен на грејање со огревно дрво спаѓа во внатрешноста на Републиката. Значи, скоро сите градови каде што нема централно парно грејење користат огревно дрво, а тој процент е нешто помал во Скопје, бидејќи ги имат колективното парно грејење. Према тоа, зошто та бројка од година во година расте, значи, со огревното дрво, бидејќи е, според сите математики кои што излегуваат од Заводот за статистика и од оние анализи кои што имав прилика и да ги чујам, сепак е најевтин енергенс. И тоа нормално дека ги привлекува граѓаните од една страна, а од друга страна и условите на продажба, односно начинот како можат граѓаните да се снабдат и купат огревно дрво, оние повластици и поволности кои што ги дава Македонски шуми, а тоа е купување на рати од 6 до 8 рати, во зависност од категоријата, излегување нели во пресрет на сите пензионери, социјални случаеви, и сите граѓани кои што сакаат да купат огревно дрво, ја даваме таа можност од почетокот на годината па се до почетокот на грејната сезона, што во голема мера ги олеснува нели самото издавање на трошоците која се купува на рати, и може би тоа и влијае да се користи огревното дрво. Министерството за здравство набавува вакцини од листи на одобрени производители на вакцини од Светската здравствена организација. Негативната кампања за вакцините носи само негативен исход и секое спречување на имунизацијата на деца носи можност децата да заболат од некое заразно заболување. Вакцините за имунизација на децата, откако се воведени, се коректни и родителите не треба да стравуваат и треба да ги вакцинираат децата. Имунизацијата на децата е еден од проблемите со кои се соочува општеството во поново време. Голем број од родителите го избегнуваат вакцинирањето на децата под изговор дека вакцините со кои располага македонскиот здравствен систем не се добри. Вакцините за имунизација на децата, откако се воведени, се коректни, вели Жарко Караджовски, специјалист епидемиолог во Институтот за јавно здравје. Вакцинацијата во Република Македонија, откако е воведена од 50-тите години на минатиот век па досега, е сигурна и родителите не треба да се грижат за вакцините кои што се набавуваат, тие се коректни од фирми кои што се задолжени за производство на вакцина, вакцините се сигурни. Одредени реакции кои што може да настанат кај децата се најчесто од локален карактер. Вакцините не се тие кои што не обезбедуваат доволна заштита, односно дека се виновници за појава на одредени генетски малформации кај одредени деца. Негативната вакцинална кампања, поврзана со аутизмот кај одредени лица, не е коректна во делот на вакцинацијата, зошто на тој начин се шират лажни и некоректни стручни неиздржани информации, вели Караджовски. Епидемиите во Република Македонија се случуваат од оние болести за кои што немаме вакцинации. Например, во моментов немаме за варичела, имаме најголем дел варичела во Република Македонија од заразните болести. Имаме ентероколити, имаме проливи. Немаме од оние болести кои што се хепатит Б, дифтерија, тетанус, пертусис, полио, морбили, паротит, рубеола. Ги немаме тие, а оние што се ново воведени, автоматски ги заштитат децата од заразно заболување. Со сигурност македонското здравство набавува вакцини од листи на одобрени производители од Светската здравствена организација, кои се за производство на вакцини, а самата вакцина е коректна ако се даде на соодветен начин на соодветна возраст и доколку штити од појава на заразно заболување, додава Караджовски. Медот не треба да се купува како лек, туку првенствено како храна, препорачуваат пчеларите. Според нив, високата малопродажна цена на овој производ ги примамува фалсификаторите да продаваат лажен мед по високи цени.
Фалсификаторите велат пчеларите се толку итри што секогаш се чекор понапред од инспекциите. Цената на медот на пазарот во текот на изминативе години драстично се покачува и сега се движи околу 400 денари за килограм, но платежната моќ на населението е слаба. Тоа им оди во прилог и на фалсификаторите на мед кои се секогаш еден чекор пред инспекциските служби. Таа висока цена на медот има е поттик за фалсификаторите да заработат многу повеќе. Значи со пониска продажна пониска цена, во главном гликозен сироп или гликозно-фруктозен сироп, успешно фалсификуваат медот. Често пати додаваат и мала количина на мед за да добие мирис и шмек, што се вели на мед, за да можат полесно да го продаат или да ги измамат граѓаните. Ако на теглата има насликана пчела, тоа не значи дека е мед. На теглата може да пишува нектар или некој друг дар од природата, а да има насликана пчела, предупредува Станковски. Значи, доколку некој сака да земе мед, значи на теглата мора по закон да пишува дека е тоа мед и само медот може да го декларират како мед. Секој друг производ што е мешавина, било што, значи не може да се декларира како мед. Значи граѓаните доколку сакаат да земат чист мед, значи секогаш на теглата да бараат да пишува мед. На пазарот се прават многу начини за да се излажат инспекторите со додавање на гликоза, вештачка боја и арома. Како начин да се спречи влегувањето на поевтините такви да ги речам мешавини е нашата цена на медот. Значи граѓаните, нашите граѓани, бидејќи платата не им расте секојдневно, значи стандардот не е многу покачен, но цената на медот драстично се покачи. Единствен начин за да приближиме медот кон граѓаните, значи да се откажат од купување накои и да стабилизираме цената на едно малку пониско ниво, за да можат граѓаните да го купуваат медот како храна. Медот препорачуваат пчеларите да се купува како храна, зашто како што велат ќе биде доцна доколку тој се конзумира како лек. Значи прво како храна, не како лек. Кога ќе го купуваат како лек, тоа веќе е касно. Значи тогаш прво се конзумира како храна и би препорачал, значи доволно една тегла во месецот да се троши во една фамилија, тоа ќе биде добро. Посебно за најмладите, затоа што во медот има огромен број на состојки кои се корисни за нивниот организам, кој е во изградба, а како и за старите луѓе нормално кои треба да го конзумираат. Охридските пчелари неодамна има можност да проследат предавање посветено на модерното работење во пчеларството, од кое се очекува да им ги намали трошоците во работењето, да го зголеми квалитетот на медот, но и да го направи овој важен продукт подостапен за граѓаните. Без судска наредба, истражител од специјалното јавно обвинителство и приватен детектив од Берово незаконски снимиле приватни објекти. Прес 24 ексклузивно ги дознава кои се причините за последниот политички театар на специјалната обвинителка и преведувањето на две лица во полициската станица во центар. Основното јавно обвинителство отвара постапка за незаконско работење на специјалното јавно обвинителство. Се отвараат предмети за истражители на Јанева и приватен детектив. Според Прес 24 пред неколку дена околу Планне, од страна на полициски службеници кои обавувале редовни задачи, биле забележени две лица како фотодокументираат објект, а веројатно и лица кои влегувале и излегувале од објектот. Истите биле со патничко возило Opel Astra и откако бил направен обид да бидат легитимирани, едно од лицата дури се дало во бегство, пошто било запрено и било извршено службено действие легитимирање. Од страна на службените лица е утврдено дека станува збор за АЛА, кој бил вработен во специјалното јавно обвинителство како истражител, и АЕ од Берово, приватен детектив од детективската агенција Детектив Објектив од Берово, која е во негова собственост. Во првичниот разговор извршен со АЛА, истиот негирал дека со неговиот мобилен телефон вршел фотодокументирање на објекти или на лица кои влегувале и излегувале, објаснувајќи дека таму се упатил заради оперативни потреби. Истражителот и приватниот детектив немале судска наредба за да превземат действија какви што биле превземени, односно да фотодокументираат објекти и лица. Откако двете лица биле повикани во полиција, поради сомненија дека сториле кривично дело по член 152 од Кривичниот закон неовластено снимање, со нив е извршен разговор за што се изготвени службени белешки. Драмата се случила вечерта, откако околу 22 часот во полициската станица во центар пристигнала специјалната обвинителка Катица Јанева, која го прашала истражителот зошто е во полиција, а овој одговорил дека имал службен разговор со полицајците, пошто Јанева избувна
дигнала и со висок тон почнала и лично да го навредува. През 24 уште вчера за ова побарало став од специјалното јавно обвинителство, но според нив одговор не добила. Во врска со вашето прашање, основното јавно обвинителство Скопје ве известува дека од страна на МВР бевме известени дека од страна на овластени службени лица од МВР две лица биле затекнати како од возило вршат следење и снимање на лица и објекти. По овие действија МВР го извести дежурниот јавен обвинител. Дополнително, до основното јавно обвинителство Скопје е доставено и писмено известување со пропратна документација. Во врска со писменото известување и пропратната документација, основното јавно обвинителство Скопје отвори постапка за настанот, велат од јавното обвинителство за Прес24. ВМРО-ДПМН одржа средба со коалиционите партнери. На коалициската средба се размените информации и гледишта околу партиската подготовка за предстојните парламентарни избори закажани за 11. декември оваа година. Подготвени сме за силна и голема победа, изјави по средбата со коалиционите партнери председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Економски просперитет на граѓаните, независно од нивната етничка или верска провиниенција и победа која што ќе обезбеди државата да излезе од оваа криза во која што ја донесе опозицијата. Подготвени сме за силна и голема победа, изјави по средбата со коалиционите партнери председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. И да застане цврсто, да застане стабилно и да продолжи по патот на економскиот просперитет, по патот на патот на зачленување во НАТО и Европската Унија и по сите оние други стратешки приоритети кои што ги имаме зацртано како држава и се разбира ние како коалиција. Груевски потенцираше дека на овие избори граѓаните ќе можат да изберат помеѓу оние кои што работат и испорачуваат резултати и оние кои манипулираат и чие што главна платформа е деструкцијата. За председателот на ГРОМ Стефчо Јакимовски, предстојните избори се многу битен суд што ќе го донесат граѓаните на земјава. Ние сметаме дека силите не треба да се растурат, туку напротив треба да се сконцентрираат и сметаме дека ово изјаснување ќе биде натаму битно за перспективите на Република Македонија. Од тие причини, како партија, се ќе сториме на терен и во политичкото действување да можеме да убедиме повеќе граѓани, што е можно повеќе граѓани да го дадат гласот за оваа коалиција. На коалициската средба се разменети информации и гледишта околу партиската подготовка за предстојните парламентарни избори закажани за 11. декември оваа година. По промените на 11. декември ќе го вратиме зеленилото во градските средини преку зголемување на задолжителниот процент на зеленило во Законот за просторно и урбанистичко планирање, истакна подпредседателот на СДСМ Дамјан Манчевски. По планот за Македонија имаме предвидено сет на мерки за намалување на загадувањето на воздухот. По промените на 11. декември ќе го вратиме зеленилото во градските средини преку зголемување на задолжителниот процент на зеленило во Законот за просторно и урбанистичко планирање. Гасификацијата на Скопје е наш стратешки проект. Со тоа ќе се намали и загадувањето на воздухот, затоа што голем дел од домакинствата ќе се префрлат да се греат на газ. Во сообраќајот ќе промовираме употреба на гасни горива од типот на природен газ и пропан-бутан. Ќе го стимулираме јавниот и организиран превоз во градските средини и кај големите компании. Во индустријата ќе обезбедиме нови, поволни кредити за замена на еколошки, технолошки застарените линии за производство и инсталација на филтри и нови, ефикасни системи за намалување на загадувањето на воздухот. Но прв и најважен чекор за намалување на загадувањето е смената на власт. Само нова и одговорна власт може да го намали загадувањето на воздухот. Само нова и одговорна власт може да го подобри квалитетот на живот на граѓаните.
рамките на ГЕВ Дримскиот проект кој започна со активна имплементација во мај 2016 година на 27 октомври во Охрид, ќе се одржи првиот состанок на фокус групата на македонска страна. Фокус групата е составена од представници на владини институции надлежни во управувањето со водените ресурси, јавни предпријатија, општини, научни установи, граѓански сектор и други. Целта на состанокот е истражување на проблематичните точки во управувањето со Дримскиот басен, приоритет на истите и дискусија на моменталните состојби влијанија во басенот. Исто така ќе бидат идентификувани и заинтересираните страни кои што влијаат или трпат влијанија од преку граничното управување со Дримскиот басен. Главните цели се и изготвување на прекугранична диагностичка анализа на басенот, изготвување на стратешки акционен план и развивање на заедничка платформа за соработка, заеднички мониторинг систем, систем за управување со поплавите и пилот проекти, меѓу кои изработка на план за управување со сливот на Охридското езеро. Работниот состанок ќе се одржи во четврток, 27 октомври, во салата на хотелот Аквалина, со почеток во 10 часот. На сајмот на книгата во Белград ќе биде промовирана и стихозбирката «Јазичен триптихон» од охридскиот поет Слави Ѓорго Димовски. Промоцијата е закажана за во сабота напладне. Делата на Димовски се преведуваат на повеќе странски јазици, што е доказ дека неговата поезија ги надминува сите јазични бариери и е универзална. Во рамки на сајмот на книгата што традиционално се одржува во Белград, Република Србија, в сабота ќе биде промовирана стихозбирката «Јазичен триптихон» од охридскиот и македонски поет Славе Ѓорго Димовски. Во сабота во 12 сатот ќе биде промовирана мојата последна книга «Јазичен триптихон», која веднаш постои објавувањето во Македонија и што е понесе наградата Ацо Шопов, беше преведена на српски јазик. Ја преведе на ја преведе најдобриот македонски познавач на јазикот и поетски Душко Новаковиќ, и објави познатата издавачка куќа Архипелаг од Белград. По белградската промоција книгата «Јазичен триптихон» ќе биде преведена и на повеќе странски јазици. Февруари ќе се објави на бугарски јазик, недека до кај август месец на италијански јазик и до крајот на годината на руски јазик. Значи, тоа е вака моје задоволство, неочекувано. Стара возбор за малечка книга од 5 песни, но тоа сигурно приде. Поетската збирка «Јазичен триптихон» на македонски јазик од печат излезе во декември минатата година, а во февруари годинава ја доби наградата Ацо Шопов за најдобра поетска збирка во 2015 година, што ја доделува Друштвото на писатели на Македонија. Во текот на последните неколку години делата на поетот Славе Ѓорго Димовски се преведени на повеќе јазици. Досега се преведени 15 на негови стихозбирки на странски јазици, меѓу кои и на монголски. Џудо клубот Дрим од Струга уште еднаш покаже дека е убедливо најдобар клуб во конкуренција на помлади пионери во државава. Својата доминација џудистите од Дрим ја покажа и на државното првенство кое што се одржа изминатиот викенд во Прилеп, а на кое што од 7 надпреварувачи со колку што настапија освоија 7 медали. Џудо клубот Дрим од Струга уште еднаш покажа дека е еден од најдобрите клубови во државата. Имено на Државното првенство за помлади пионери и млади сениори до 23 години во Прилеп освоја 7 медали од настапот на 7 надпреварувачи, од кои 4 златни, 1 сребрен и 2 бронзени. Изминатиот викенд на 23 октомври 2016 година учествувавме на државниот надпревар за помлади пионери и млади до 23 во Прилеп во организација на Џудо Федерација на Македонија. И како и по обичај, така и на овој надпревар, нашата екипа беше убедливо најдобра во конкуренција на помлади пионери со освоени 7 медали од 7 надпреварувачи, значи со 100% учеденок бевме на овој надпревар. Освоивме 4 златни, 1 сребрен и 2 бронзени медали, што е огромен успех од 11 категории, 4 златни медали дојде во наша полза. Можам да кажам дека тоа беше еден од подобрите резултати на сите државни надпревари и дека така ќе продолжиме и во иднина и дека џудо клуб Дрим е еден од
најсериозните и најдобрите клубови во државата. Со овој успех, џудо клубот Дрим уште еднаш покажа дека е убедливо најдобар во конкуренција на помлади пионери во Македонија, додава Стојанов. Веќе наредниот викенд, џудистите од Дрим ќе бидат дел од седмиот меѓународен надпревар Miyoki Open во организација на џудо клубот Miyoki од Скопје. Надпревар кој е еден од подобрите надпревари во регионов, на кој учество ќе земат клубови од 13 земји од цела Европа со над 600 надпреварувачи. Веднаш по настапот во Скопје, надпреварувачите од џудо клубот Дрим на 5 ноември патуваат во соседна Бугарија, каде ќе земат учество на меѓународниот надпревар Илинден Оупен во Софија. Овој надпревар исто така важи за еден од најреномираните надпревари во регионов, а на истиот учество ќе земат над 800 надпреварувачи. Во вестите од спортот ви информираме и за фудбалските надпревари од третата македонска фудбалска лига, каде што градскиот фудбалски клуб Охрид не го дочека крајот на гостувањето во Дебар против Кора, откако надпреварот беше прекинат во самиот финиш. Во одвој и за завршниот БТА турнир во Сингапур, каде што Светлана Кузњецова покрај победата на Тарадванска, присутните во арената ги почести и со несекојдневен потек, односно во текот на мечот, русинката извади ножици од својата турба и ја скрати косата која што очигледно и пречеше. Мечот во Дебар помеѓу Кораб и Охрид од рамките на осмата рунда во третата македонска фудбалска лига не го дочека својот крај, откако беше прекинат во финишот. При прекинот, домакините имаа минимална предност од 1:0, а разврската за надпреварот ќе ја донесе дисциплинската комисија од третата македонска фудбалска лига. На останатите надпревари беа постигнати следниве резултати: Флемуртари Влазними 2:1, Велешта Струга Трим Лум 1:2, Лабуништа Могила 4:1, Лирија Пролетер 3:2, Караорман Кравари 2:2 и Сатеска Преспа 4:2. По 8-то одиграни кола, лидери на табелата се Лабуништа и Струга Трим Лум со по 18 бодови, Охрид веднаш за нив со 15, Кравари е четврти со 14, па следуваат Флемуртари и Велешта со 12, Влазними и Лирија со по 10, Сатеска Преспа Пролетер и Кораб со по 9 бодови, Караорман со 8 и Могила е на последната со само 3 освоени бодови. Денес имавме сончево и топло време за овој период од годината. Утре од попладневните часови претежно на север и исток има повремени врнежи од дожд. Слаб повремен дожд ќе има и во четврток, а од попладневните часови преку ноќта кон петок врнежите повремено ќе бидат поинтензивни. Во среда попладне ќе започне да дува и северен ветер кој што во наредните денови повремено ќе биде засилен и ќе предизвика значително опаѓање на температурата за 10 степени во однос на денешните. Поради испуштање на студен воздух од север во текот на ноќта кон петок и во петок предпладне на повисоките планини во северозападниот дел од земјава врнежите ќе преминуваат во снег. Од петок попладне пак следува период на стабилно суво и постудено време со утрински температури кои што на некои места ќе се спуштат и под нулата. Во дневникот на регионалната телевизија О2 минути за временската прогноза. Следува метео.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.